Едва се отвара поглед на прекрасна бела плажа, над која стои црквата Света Богородица Захумска. Од натписот на влезната врата дознаваме дека Заумската црква е подигната за време на владеењето на цар Урош во 1361 година. Сместена е во многу тешко пристапно место под карпестиот гребен на Галичица, наречен Голем Осој, и до неа може да се стигне само по вода со некакво пловило. Црквата има прекрасно уреден двор и летниковци кои што тонат во ладовина од сенки на столетните дрвја. Овде може да се помолите на Бога и да одморите. Плажата пред црквата е посебно убава и плени со неверојатна бела боја на камења со кои што е прекриена, а тука, пред оваа плажа, е и најдлабоката точка на Охридското езеро, кое на ова место достигнува длабочина од 289 метри.